Итно е потребен регистар за луѓето кои имаат спектар на аутизам, апелира професорот Владимир Трајковски од Македонското научно здружение за аутизам. Регистарот е потребен најмногу во училиштата, со цел да се помогне во процесот на образование и врз основа на тоа ќе се знае колку асистенти се потребни на секој старт од учебната година. Се подобро, особено кога државата реши да финансира образовни асистенти, но сѐ уште бројот, нели, треба да се зголемува на вработување на образовни асистенти, затоа што често се случува заради разноразни причини да се повлечат, на пример, образовните асистенти, да дадат отказ на сред полугодие, што не е добра практика. И сега, додека се најде нивна замена, тука малку може да има проблеми. Значи, сепак, може уште многу повеќе да се помогне на учениците со аутистичен спектар и на нивните семејства. Трајковски објаснува дека светот на напредната технологија, со помош на виртуелната реалност на децата со аутизам, им се помага во делот на концентрација и учење, каде им се помага и на училишните асистенти, но и технологија која може да ја користат и други ученици за подобрување на учењето. Може да се користат и во ситуација кога, нели, имаат некаква пречувствителност, хиперсензибилност, на пример, на светлосни зраци, ако им пречат, а плус се користат, нели, и во редовното учење може да се користат и секако тоа беше целта. Ние имавме тука од училиштето четири образовни асистентки и целта на овој семинар беше да ги едуцираме и нив. Оваа метода секако дека не може да го излечи аутистичниот спектар, туку само е како еден додаток на сите останати методи кои што, нели, се веќе ги користиме во практика. Трајковски потенцира дека бројот на деца со спектар на аутизам се зголемува сѐ повеќе и дека треба сериозна стратегија во образовниот процес.